Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите Нина торта од пишкоти и фил со бадеми. Во сад за матење го ставаме путерот. Го додаваме шеќерот во прав. Матиме со миксер додека путерот не стане пенест. Јајцата ги кршиме, белките ги оставаме во сад настрана. Жолчките ги додаваме во садот за матење. Повторно матиме со миксерот. Откако смесата ќе се соедини, налеваме 150 мл сладка павлака. За арома го додаваме коњакот. И додаваме бадемите. Матиме додека филот не се соедини. Дваесетина пишкоти сечеме на половина. Во обрач од ркалезен калап број 22, на чинија за торта редиме цели пишкоти. Под зидот на обрачот редиме половинки пишкоти. Со лажица врз пишкотите на чинијата го нанесуваме филот. Потоа чинијата ставаме во фрижидер. Откако тортата ќе се излади, го отстрануваме обрачот. Во сад за матење ставаме преостанатата сладка павлака. Матиме со миксер додека не ја добие потребната цврстина. Ја ставаме во сладкарска кеса. Средината на тортата ја декорираме со половинки пишкоти украсени со растопена чоколада. Со кесата со топчиња шлаг ја дополнуваме декорацијата на горната површина и на страничниот дел на тортата. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 30 минути. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво бело вино од сортата на грозје Шардоне со арома на овошје и сладника вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје!